Читањето е најдоброто учење, а знаењето и само знаењето го прави човека голем и слободен. Јас сум само суштество како и секое друго на светов, суштество кое има душа, срце кое чука, ум кој работи. Јас сум само тронка од светов, тронка која самата за себе си има своја големина. Да, јас сум само скитник, патник, талкач на земјава. А дали вие сте нешто повеќе? Ова е само дел од најавата за она што во вторник ќе го организираат студентите од Технолошко-техничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев, Штип. Станува збор за модна ревија и изложба на тема „Мода меѓу редови“, подготвена од студентите кои ќе земат учество со своите креации. Целта е да ја пренесат нивната представа за поврзаноста со модата и образованието на целата публика. Овој несекојдневен настан го подготвуваат под менторство на асистент докторант магистер Сања Ристески, од која дознаваме дека цели 4 месеци студентите сами ги дизајнирале и изработиле своите модели, кои според неа поседуваат цело богатство од рачно изработени детали. Целта ни е преку овој настан не само да ја презентираме креативноста и оригиналноста на нашите студенти, туку и да испратиме јасна порака до целата јавност дека образованието е најмоќното оружје на светот, истакна менторот на проектот, асистент докторант магистер Сања Ристески. Студентите од Технолошко-техничкиот факултет своите изработки претходно ги имаат представено во Музеот на ВМРО и на Винофест во Скопје.